Па Александар Николовски беше носител во четвртата изборна единица. Ветуваше патишта, ветуваше што ли не. Еве го денес истиот Александар Николовски го кочи најфреквентната делница во Македонија, тоа е регионалниот пат А4 до бугарска граница, односно поврзување на Струмица, населено место Дабиле во булеварско решение. Не ја поминуваат експропријацијата. Имавме можност минатата недела да видиме еден млад политичар од ВМРО-ДПМНЕ кој што е дел од Советот на општина Струмица да го носат во Скопје, да држи пред зградата на ВМРО-ДПМНЕ пресконференција, каде што вели пред 10 дена било се завршено. И сега до толку се испаничени и неискоординирани, што е жално за една таква огромна партија како ВМРО-ДПМНЕ, да наредниот ден ЈПДП и Министерството за транспорт во записник од состанок кој што го имаме со нив, велат дека не е завршена експропријацијата. И изведувачите и наши од општина Струмица и оние на ЈПДП знаат дека не може да пристапат со работа затоа што има нерешени имотноправни односи. Но тоа е што е, ние нема да се жалиме, апсолутно. Ќе одиме напред, ќе ја водиме Струмица кон прогрес како и до сега.